Попуштањето на еден од главните носечки столбови од мостот на Брегалница кај карбинското село Долни Балван ги алармира локалните власти од денеска да го затворат за секаков вид на сообраќај. По препорака на стручните мислења на проектантскиот тим кој што го проектираше мостот во минатото кога се градеше и мислење од Инспекторатот за уредување на речното корито и неколку други стручни мислења, ги испочитувавме практично со затварање на мостот. Оваа забрана за движење ќе биде за сите возила се до утврдување на конкретната состојба. Една од првичните претпоставки за наваленоста на средниот столб на мостот е големиот доток на реката Брегалница и фактички поткопување на самото дно, каде што можете да видите на што е потпрен самиот столб и тоа доаѓа до нарушување на статиката. Надлежните велат, како и општинските власти, и се додека тоа не се регулира, мостот ќе биде затворен. Увид во состојбата ќе се направи по стабилизација на дотокот на Брегалница, кога и ќе се реши какви мерки ќе се превземат за негова санација. Во меѓувреме, градоначалникот Паунов ќе побара и одговорност за ваквата состојба. Одговорност мора да има надлежните институции кои што се задолжени за уредување на коритото и изградбата или одржување на ова, треба да си сносат одговорност. Така што граѓаните да бидат спокојни во тој дел, нема да го оставиме овој случај вака. Се надевам, пред се безбедноста ни е на прв план. Местното население го користи мостот, поминувајќи го претежно пеш, но со извесна доза на страв за својата безбедност. Дали поминувате покрај низ мостот? Да. И има ли малку страв да Па малку, али не е толку. Ова е второ затворење на овој мост за секаков вид на сообраќај. Првото се случи пред неколку години, кога истиот овој столб сериозно беше оштетен од недојдените води на Брегалница, но и, како што велат надлежните, неконтролираното црпење на песок од речното корито.